Добар ден. Ова е фактор здравје, вашата здрава навика која што и на почеток на оваа работна недела повторно е на вистинска линија под нашето мото мислете на себе. Денеска од една страна ќе имаме нова тема и нов гостин да ви представиме, а од друга ќе имате можности и вие во продолжение доколку имате интерес да се јавите или поставите прашање. Деталите и представувањето на оваа емисија следува по првиот джингл. Зборувајќи за новитетите и она што е актуелно во Република Македонија, токму во здравствениот систем на Република Македонија, знаете дека фактор здравје е вистинската адреса за промовирање пред се на нови кадри, нови можности и нови информации кои што се однесуваат на целокупното здравје на пациентите. Така ќе биде и денеска во однос на представувањето на гостинот, бидејќи ќе имаме гостин кој што за прв пат гостува во нашето ново студио на нашата нова сценографија, но од друга страна ќе се запознаете со неговата специјалност и субспецијалност. Конкретно кажано, денешна тема се вродените срцеви маани кај децата, а гостин ваш преце ова попладне ќе биде научен соработник, доктор на медицински науки Владимир Чадиковски, специјалист по детска хирургија и воедно субспецијалист по детска кардиохирургија. Добар ден, доктор Чадиковски, ви благодарам што сте со нас и она што е честитката од петокот, официјално првиот детски кардиохирург вие сте во Република Македонија. Ви честитам и се гордеам со вас. Како сте? Благодарам за поканата. Да, добро, баш ми е драго и пријатно во студиото. Она што е важно што денеска ќе го зборуваме се вродените срцеви маани кај децата, но предлагам тоа да го почнеме по блокот реклами. Посакувам убаво да се чувствувате како јас во ваше друштво, а вие доколку имате интерес, следете не до крајот и открите ги информациите кои што ќе ви ги понудиме во контекст на темата која што ја поставивме. G132 Plus Natural е граничен производ. Тоа е единствена оригинална јапонска формула составена од 5 силни антиоксиданци. G-Natural ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Кој јакни имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира рековалесцентниот организам. G-Natural ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Уште еднаш подсетувам дека денеска во Фактор здравје ќе зборуваме за вродените срцеви маани кај децата и она што особено сакам уште еднаш да го истакнам во контекст на гостувањето, ваш преце и мој гостин е научен соработник, доктор на медицински науки Владимир Чадиковски, кој што е специјалист по детска хирургија и воедно од петокот официјално првиот детски кардиохирург во Република Македонија како негова субспецијалност, а неговата матична институција е јавната здравствена установа Универзитетска клиника по детска хирургија, делот клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје. Доктор Чадиковски, уште еднаш ви честитам на вашата нова субспецијалност со која што ќе ги обработувате или ќе го ширите полето пред се на вашето научно и практично знаење. Дали тоа е лимитот или се уште има предизвици пред вас? Па сега не, мислам после 6 години напорна работа успеавме да завршиме таа приказна. Полагавме во петокот се заврши и тоа. Се завршија скоро повеќе од 350 операции за овие 6 години. Задоволни сме тоа, тимот се формира, така да идеме понатака.
Тоа значи дека во просек 60 операции сте имале во овие 6 години, ако грубо така да, направиме една пресметка. Да, операции, да, отприлика идат годишно, со тоа што таргетот е во Македонија да имаме негде околу 100 до 120 операции годишно на вродени срцеви манеки деца. Тоа значи дека сте од почеток на овој проект и што тоа значи во однос на кадровската екипираност и во однос на техничките можности? Детската кардиохирургија ќе биде дел сега? Значи, ние и сега моментов имаме одел за детска кардиохирургија и за интензивно лекување. И со министерот за здравство Филипче, и со Ден Дончев, директорот на Фонд за здравство, и со директорот на кардиологија Жан Зимбаков, договоривме да дел од кардиологија ќе биде оделот, ќе се префрли за кардиохирургија во склоп на кардиологија адултна. Сега добивме и можност од министерот да вработиме 16 нов здравствен кадар. Значи 6 лекари и остатното ќе бидат медицински сестри, со тоа што тимот веќе се формира и се концепира да можеме понатака се повеќе и повеќе самостално да работиме. Зборуваме за детската кардиохирургија, област која што несомнено и како Република Македонија, но и како референтен центар сигурно од регионот и пошироко ќе анимира сигурно пациенти кои што би побарале помош и решение на проблемот. Па не, знаете како ја стално кажувам, вие во склоп на клинички центар, па и во приватните болници може да најдете експерти од секоја област кои што се навистина на ниво кое што ги задоволува критериумите на сите европски и светски рамки во тоа што го работат. Проблематично е тоа што јас веќе бев афирмиран детски хирург и едноставно на самиот почеток од кој започнувавме се бавиме со оваа работа, не бевме ни свесни во каква системски проект легуваме. Да вие целиот тим кој што работи во оваа област е субспециалисти од областа. Значи, буквално е на тоа ниво. Може да бидете најдобриот кардиохирург во свет, ако го немате тимот за оваа работа пози себе, вие нема да имате резултати. И затоа е една макотрпна работа, една работа која што 30 години во село Македонија сите деца се праќале во Бугарија. Немало никогаш и поентата што може се забележи во однос на комплексност е да сите околни регион центри, тоест држави, имаат по еден центар. Значи, ради тоа што е екстремно комплексно. За да станете детски кардиохирург, треба да имате минимално 4 години искуство во областта на детска хирургија, па да субспециализирате детска кардиохирургија, или да бидете адултен кардиохирург, па од тоа повторно да станете детски кардиохирург. Значи, комплетно одделна, посебна субспециализација. И така да мислам дека сега го почнавме патот, за се надам дека во иднина се повеќе луѓе и колеги ќе се зафатат со оваа работа. Ќе го работат истото што јас. Но не само лекарите, како што рековте, да бидат субспециалисти, туку и оној технички персонал во однос на медицинските сестри и лица кои што се во операционната сала, сигурно интензивците, треба педиатри, перфузионисти, медицинските сестри кои што работат во интензивна нега, значи тоа се буквално најобучените таа област што е. Значи, треба се земе во обзир да се работи со деца кои што имаат 1 килограм и 500 грама, значи 1500 грама, значи со енормна мала телесна тежина, со тоа што тоа се деца на вистина кои што е многу комплексно и тешко да ги извадите од таа состојба. Комплексноста самата по себе кажува, значи се работи во Македонија, ние очекуваме негде да имаме околу 250 деца годишно со срцеви мани, од кои што 120 барат интервенции, а негде 80% од нив барат во првиот месец од животот. Значи, јас стално напоменувам, кој што кажуваат од одредени други центри, значи, кој ќе се каже, во Македонија никој нема, не работи детска кардиохирургија. Значи, тоа што се збори дека работат детска кардио не е точно. Ќе ви кажам зошто, значи, поготоа некоја институција овде има договор над една година и 10 килограми. Над една година и над 10 килограми имате само две диагнози. Се што е под 10 килограми и под една година се 95% целата патологија од детска кардиохирургија. И смртноста постои кога се работи под таа возраст и под таа телесна тежина. И заради тие причини, јас стално кажам, во периодот од кога и со отворени одеден број на приватни институции овде кои што работат со операции на срце, во периодот од 2001 до 2013 година 700 деца се пратени во Бугарија. Значи, поентата и баш заради тоа кажам дека комплексноста која што постои е навистина голема. И затоа и помошта која добивме од за овие 6 години, кај нас имат поминато повеќе од 300 експерти од област. Последната година работиме со тимот од клинички центар од Србија и навистина имаме одлични резултати. Оваа година може да се пофалиме да ги имаме негде колку 14 интервенции, 15 од почетокот на годината, ни еден смртен случај немаме. Значи, сега ви кажам дека навистина сметам дека идеме во добар пат. И сега со добивање на оваа инфраструктурна концепираност, можност, и со
и со кадарот кој што дополнително треба да го биеме, мислам дека навистина ќе добиеме еден добар тим. Секогаш потенцирам да во овој момент проблематично што тоа зависи од мене. Зависи организационно, не само стручно. И затоа се трудам кој ќе се оформи таа единица да веќе не зависи. Значи може ја да одам, може да ме, не дај Боже да се да заминам или што и да е, едноставно институцијата да има живее. Тим кој што ќе работи. Едноставно институцијата ќе живее. Така да тоа ми и концепцијата која што сакам оваа година да ја завршам. Кажа се дека вродените срцеви мани се најчестата патологија токму кај децата, кај новороденчињата најчесто после раѓањето, после првиот месец рековте, и најголем дел од нив не бараат хирушки интервенција, но кај оние кај што треба, треба акутно, односно промптно, многу, многу брзо да се интервенира. Кои се, да? Па да, една од причините из оваа смртно што се напоменува кај новороденчињата во Македонија, можам да потенцираме дека се срцевите мани. Недетектираните срцеви мани. Уште интраутерино. Па да, на пример ви имате се повеќе, мислам, знаете како влегувате во еден круг кој што константно ве врти, да гледате се повеќе и повеќе како го совладувате материјал, гледате каде имате слаби точки во тој систем каде што можете вие да го дополните тоа и да го подобрите. Пример, имате деце кое е породено негде во другите делови на од Скопје, да речеме во провинција, и едноставно детето кое е помодрено цианотично, они му даваат, колегите му даваат голема количина на кислород. Но ако се работи за срцева мана кое што зависи од еден канал кој што остане отворен и одради тој канал живе, вие ако ќе му дадете кислород го затварате тој канал, и они кои ќе дојдат кај нас веќе нема спас за тоа дете. Значи мора да се направи едукацијата да се детектираат тие срцеви мани, бидејќи на кај тие деца не смеете да му дадете кислород. Тоа е дополнителен проблем. Исто така потенцирам секогаш да кај децата кои што се прематуруси, кои што имаат, да речеме, предвремено родени 1500-2000 грама, кои што се на машина, имаат отвор кој што нормално ќе нив останува отворен. Ако вие тој отвор не го затворите, тоа дете не можете никогаш да го извадите од машина, и ќе се накалиме некаква бактериска инфекција и после тоа умираат. И заради тие причини, значи, мора на повеќе полење да се работи за да се детектираат тие работи, бидејќи ние се огледавме дека од навистина од таа бројка која што се стремиме да имаме, а која што сигурно постои во ГНМ-от во нашето население кој што треба да се движиме од тие 120 операции, наследно остасуваат 40 операции. А тие не одат во странство дека се тука. Значи, едноставно, тие се тие интервенции, тие се тие деца кои што едноставно умираат на некаков начин, кои што се остануваат недетектирани и така натаму. Че не им се дава шанса за интервенции. Имате неколку фотографии и видеа кои што се вртат и за кои што, доколку имате интерес, може да прокоментирате подоцна, бидејќи повторно од режија ќе ги пуштат. Она што сакам уште да подсетаме дека денеска зборуваме на тема вродени срцеви мани кај децата со научен соработник, доктор на медицински науки Владимир Чадиковски, специјалист по детска хирургија и воедно субспецијалист по детска кардиохирургија од јавната здравствена установа Универзитетска клиника по детска хирургија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза од Скопје. Она што сакам, доктор Чадиковски, уште да ве прашам, бидејќи споменавте дел од причините за овие вродени срцеви мани, кога може веќе интраутерино да се детектираат и кои се алатките кои што служат за детектирање? Оти тука пред се гинеколозите, акушери се одговорни, предпоставувам. Па ако веќе се порода децата, веќе ги взимаат, ги превземаат неонатолозите, да, педиатрите. Значи, треба се потенцира дека во детска кардиохирургија, за разлика од адултната кардиохирургија, во детската кардиохирургија има 180 дијагнози. Значи, збориме за огромен дијапазон на заболување. И огромен број на мани кои што се сите меѓу себе испреплетени и имаат различни, се делат во различни групи, и во зависност од тие групи, така и ризикот од интервенцијата, резултатите и така натака. Главниот концепт е раното детектирање ни овозможува да пристапиме правилно, да можеме да го испитаме соодветно детето, бидејќи секоја пропратна аномалија, ако не се забележи, а вие го оперирате од одредена аномалија, може да има лош исход во однос на оперативата. Заради тие причини, тимот кој што работиме заедно, на сите овие деца кои што ги работиме, ги ставаме одредена листа каде ги оперираме секојаш во однос на приоритетот, од тоа што добиваме од листата кој што треба да се интервенира. Главната концепција е тоа што сега последните години веќе започнавме активно и со катетеризациите, со интервентната кардиологија, на тој начин што успеваме да добиваме подобра слика во однос на тоа што е заболувањето, пристапот, начинот на третманот. Имаме огромен напредок во однос на постоперативниот дел, кој што е многу битен, екстремно битен постоперативно, како ќе го третирате тоа дете.
и веројатно заради тие причини резултатите се подобри и подобри од тоа што го работиме. Знаете како, секој си поставам прашањето дали требаше животот да се го искомплицира, мислам до овој степен, али верувате на вистина тие исходот после операциите навистина се многу благородни и гледаме навистина тие деца како напредуваат понатака и како се како изгледа. И сигурно ние коментари кога некој ќе ве сретне, еј докторе, моето дете го опериравте или интервениравте, а вие не дека не се сеќавате, бидејќи нели како на филмска лента би рекол, да, многу имате. Да, поготово дека моментот се уште и што се кажа до петокот се уште и оперирав доста операции од детска хирургија и навистина сакам полека да се изолирам во однос на детската хирургија, се насочам само кон кардиото за да се повеќе и повеќе одиме во тој правец. И пред вториот блок реклами уште би сакал да прашам дали прематурните, односно предвремено родените бебиња или дечиња се оние кои што се најризични и имаат најчесто вродени срцеви мани. Па да, по принцип мислам тоа е точно, но не е врзано. Значи освен тој дуктус кој што сите го имаат, проблематично е водењето на тие деца. Значи едноставно кога е нешто 1500 грама тешко, навистина операцијата и самата интервенција и димензиите со кои што работите, полето на кое што работите, постоперативниот треп навистина бара екстремен напор од сите за да тоа дете се извлече понатака, но сум задоволен што се повеќе и подобри имаме резултати на тоа поле. Знаете, секогаш има незадоволни бидејќи, знаете како имате еден систем од 30 години се праќаат деца во соседна држава. И сега многу е тешко луѓето да ги убедите во тоа што навистина ние што го работиме, што вложуваме напор дека се трудиме го работиме најдобро што можеме, најдобро што знаеме. И дека е на ниво како што? Да, и секогаш има незадоволни, али по принцип сметаме мене што ми стои онака како доктор кој што 20 години го правам ова да знам навечер кога ќе легнам дека сум дал се од себе и мислам дека сум го направил тоа најдобро што можам. Со помош нормално на целиот тим и сите колеги, мислам дека со време ќе бидеме се подобри и подобри. Сигурно ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Во продолжение следуваат блокот реклами во Фактор здравје, по кој што ве поканувам да останете со нас и докрај да ги слушнете аспектите од темата вродени срцеви маани кај деца. Со здраво детство. Get Kids. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. ДНА Анифарм, групација 5. Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондо за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје.
Zašto ste cijeli život na dijeti, a niste uspjeli postići svoje željene rezultate? Probali ste sa smanjenjem kalorija, izbacili ste masno, jeli više voća, žitarica, ali nije bilo dugoročnog efekta. Vrijeme je da probate nešto sasvim drugačije, staviti masti u fokus vaše ishrane. Predstavljam vam liposukcijsku ishranu, jedinstvenu dietoterapiju sa kojom možete skinuti 7 do 10% od svoje početne tjelesne mase za samo 2 nedjelje i to bez gladovanja. Zato krenite odmah i učinite nešto dobro za sebe i svoje zdravlje. Uči mesopisna i sikoja petkan i dva jelesna. Vitosi pastili sa vitamin D3 i omega-3 za podobro učenje, pomnenje i koncentracija. Vitosi pastili, ribino maslo koje djecata na visti na gosakat. Pharma S. Виш научен соработник, доктор на медицински науки Владимир Чадиковски, кој што е специјалист по детска хирургија и воедно субспециалист по кардиохирургија, денеска зборуваме за вродените срцеви мани кај децата. Доколку сакате да бидете во контакт со докторот и лично да закажете термин, негова матична институција е јавната здравствена установа, Универзитетска клиника по детска хирургија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје, а својата научна дејност се извршува на медицинскиот факултет во Скопје, кој што е дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи. Исто така во Скопје. Доктор Чадиковски, бидејќи рековте, вродените срцеви мани не секогаш само кај предвремено родените дечиња се јавуваат и кај оние кои што навремено се раѓаат. Она што е важно да се каже, кога тие практично може да се детектираат, дали со она прва срцева активно што се очекува, чинам дека некаде околу 12-тата гестацијска недела, може нешто да се предпостави уште тогаш или? Да, апсолутно, мислам сега тука е една од работите кои што ја насочувам својата енергија и да фетална ехотомографија, кардиоехотомографија, кај заедно со професорката Данева од клиниката за гинекологија, сакаме да воспоставиме еден систем на рано детектирање кој што се прави во Македонија, не викам не, но каде што треба да се на време да се откријат тие аномалии и соодветно се следат. Значи, една од главните причини со кои што ние се судривме после некој време е тоа што во Македонија се прави фетоцит, значи умртвување на плод, после 25-28 гестацијска недела на одредени аномалии кои што по моје, од оваа дистанца сега која гледаме, се аномалии на кои што можете вие да ги оперирате и да имаат сосемено нормален квалитет на живот. Заради тие причини и скана се законот, ја по принцип сум либерален, али за однос на абортус и фетоциди и така натака, но мора да се воспостави одредена промена во таа второстепена комисија што е во склоп на Министерство за здравство, да пред одлука да се донесе за таква работа, да бидат уклучени доктори од сите профили. Значи да има и неврохирурзи, да има и детски хирурзи, да има и кардиохирурзи, да бидат гинеколози, бидејќи одлуката не е така едноставна и не е така лесна. Бидејќи кога носите, единствено тоа разговаравме се и со колеги во околниве центри, само за две дијагнози е дискутабилно и се предпостава ако нема синдроми, ако нема некои други недостатоци детето. Едноставно постојат само две дијагнози на кои што се препорачува можен фетоцит, а тоа е хипопластично лево срце, на кој што ние очекуваме едно две до три деца годишно да ги имаме, и сингл вентрикул, значи кога постои само една комора. Бидејќи и тие се оперираат, но квалитетот на живот е екстремно лош. Значи, ако ги преживее сите тие три операции, квалитетот е доста комплициран. Поготово зборам за хипопластично, за едно коморното срце не толку. Али тоа се единствени две аномалии кои што се дискутабилни, дали треба да се прекине бременоста или да се проложи понатак. Сите други аномалии се коректибилни, со 95% на преживување и квалитет на живот сосема нормален. Поготово и втората работа која што постои е тоа што дали сте сигурен во ехотомографскиот наод. Значи, вие донесете одлука дека со ехотомографијата гледате одредена срцева мана, треба да сте толку убедени во тоа дека е така, да на вистина ја не би си преземал одговорност без да имам 2-3 мислења во исто време од повеќе колеги. Бидејќи се работи за плод кој што има глава, има раце, има нозе, а начинот на умртвување на плод е високи дози на калиум, треба да ставите во срцето на бебето. Така да, бидејќи таа бројка е доста голема во Македонија, ние сакаме да видиме каде е тој проблем, на кое ниво се поставува тој проблем и како можеме понатака да го решиме. А тоа пред се, главниот проблем е тоа што потребно е се подигне свеста на и на лекарите, и на фамилиите, дека начално, поготоа ако имате фамилија која што со години чекаат да имаат
плод, има дете и едноставно се... Го решаваат своот проблем на неплодно, што се почесто исто го има. Значи, едноставно, ако имате срце аномалија, која што апсолутно може постоперативно да се реши, мислам, нема дискусија да... Но сепак и кога има индикација за фетоцит, како што рековте од страна на лекарите, конечната одлука ја донесуваат сепак родителите. Да, во секој случај, но знаете како, кај нас законот детектира дека до втората, до 20-та гестацијска недела, мајката има право да, и фамилијата, мајката претежно има право да изврши абортус. После 20-та гестацијска недела, во законот стои, бидејќи заедно со професорите од правен факултет од Кривично имаме заеднички предавања, е само ако животот на мајката во прашање или ако плодот има трајни функционални психолошки пореметувања. Но кој може да определи дали има детето има крајни физиолошки функционални пореметувања психолошки? Значи повторно тоа треба да е мултидисциплинарно. Значи не може, јас не можам да определам од страна на гинекологот дали плодот предизвикува, тоа го знае гинекологот дали плодот предизвикува кај мајката проблем. Но не може гинекологот да знае да речеме за таа аномалија без разлика дали е на глава, дали е за неврохирург или детски хирург или за кардиохирург да донесе одлука каков е квалитетот на живот на тоа дете кога не се среќава со таа патологија. Чи ние ги работиме тие, не ги работат они. И затоа сметам дека тоа треба да се донесе кај нас, тоа е така секаде. Не го кажувам. Значи да се прошири тој тим кој што. Ја не сум го измислил, мислам тоа е така и во Белград и во Софија и секаде каде што одлуката за таква работа се носи мултидисциплинарно. Значи повеќе луѓе од повише области, од повише вакво, бидејќи навистина сметам да донесете сами таква одлука, треба да сте, мислам, некритични комплетно. Кога зборуваме за вродените срцеви мани, рековте дека зад себе веќе имате над 300, околу 360 интервенции. Кои се најчестите, да, вродени срцеви мани? Со каква патологија се сретнавте до сега? Знаете како, по принцип, интересно е што ние, поготово да речеме оваа година, имаме комплексност над 70%. Најчестите вродени аномалии, знаете како, тоа се аномалии кои што може да ги оперирате и покасно во животот. И единствено во состојби кога и тие како што се АСДВ за тоа се отвори меѓу предкоморите, меѓу коморите, кога имате одреден канал кој што е поврзан аортата со белодромната артерија, кој што се најчести по принцип, може да ги оперирате и покасно. И фамилиите се одлучуваат, не се така решителни во однос интервенција, се на момент додека срцето не пати ради тие отвори. И заради тие причини ние имаме онака една контрадикторна ситуација да од почетокот на целиот проект започнавме со страшно комплексни интервенции. Да речеме, оваа година ние имаме над 70% комплексност. Значи сите денеска во моментот сега имаме негде 6 бебиња оперирани на нашата клиника кои што се навистина многу комплексни. Тоа секој ден беа и сите детчиња се сега во интензивна нега, полека излегуваат од моменталната состојба, но сметам дека како ќе се отвори тој центар, како ќе се оформи се повеќе тимот и како се надевам граѓаните се повеќе ќе стегнат доверба во нас во однос на тоа дека навистина тоа што го работиме добро, дека и веројатно таа бројка ќе се зголеми. Така да, бидејќи бројката е дефинирана и таа се знае дека во Македонија треба да е околу 100 операции секоја година. Бидејќи рековте тие комплексни операции или најчести вродени мани, може и понатаму во текот на животот, која е вашата препорака? Дали колку помало толку побрзо тоа да се направи или да се остави? Срцевите мани се решаваат по однос на моментот. Онаму каде што да, нема нешто акутно. Како што е на детето. Значи што може покасно се оперира, тоа е подобро за детето. Мислам и од хирушки аспект е полесно да изведете кога е нешто поголемо, нормално, отколку кој е бебе од 2 килограма, но и начално сите одлуки кои се носат на стручен колегиум, ги носиме заеднички од повеќе области колеги, така да начално сите тие диагностички процедури кои што се неопходни ги правиме пред да се одлучиме дека навистина тоа дете му треба интервенција, така да одлуката е мултидисциплинарна. Овде имаме и видео, ако сакате неколку зборови или да го прокоментирате она што го гледавме неколку пати во текот на емисијата. Да, не успеав да видам, али по принцип е мислам дека тоа се клипови, да, тоа се интервенции кои што се работи со лупи, со зголемување негде од 3,5, еднорно мало, не се точно не знам за кое дете се работи. Значи во салата има секогаш негде од 15-20 на луѓе кои циркулираат. Се работи од страна, ќе видите, тоа е машина, се вика байпас, тоа е машината екстракорпорална, значи која што возможува да вие го оперирате срцето, значи превзема функцијата на срцето. И во непосредна ситуација кога тоа ќе се воспостави, ставате високи дози на калиум во срцето, одредени по одредена формула, на која што срцето престанува да чука, за да можете вие да работите од срцето, на срцето.
Ако е подолга интервенцијата, тогаш се ставаат во неколку наврати калиум дози, но кога се работи за екстремно тешки интервенции, ги доведуваме некојаш бебињата во хипотермија, како сега што имавме скоро, а тоа значи на негде 18 степени ја доведуваме температурата на бебето, со тоа што веќе исклучуваат и байпас машината, едноставно детето е во една комплетна хипотермија, значи во едно, кажам, ладење на целото тело, каде што ви имате негде време од некои 40 на 45 минути да извршите интервенцијата, па полека го загревате и полека почнува повторно срцето да чука за да се врати во нормал. Тој ќе ве прашував, знам дека секоја операција и секое бебе е комплексно и посебно, овие интервенции буквално сите се различни, тоа да. Е интересно. Значи некаде околу 40 на минути траат или? Не, или има и подолги. Не, интервенциите траат под 4 часа, нема интервенција, али сакам ви кажам, оној момент каде што е главната анастомоза, главното шиење кога се работи за вакво, имате некогаш со тајминг. Например, кога се работи аортата, главниот крвен сад кој што искача од левото срце, и кога имате вродени стеснувања, од моментот на наставање на клемата до шиењето, отприлика треба поминат максимум негде околу 30 на минути, бидејќи на тоа веќе има трајни последици во однос на екстремитетите на рацете и на нозете. Така да тоа се исто така интервенции кои што се под одреден притисок што се работат, веќе немате можност за второ шанса или шиење, така, да. Значи цветот припремате, правите. Значи има интервенции кои што траат и по 11 часа, по 10 часа, све зависи од моменталната состојба на детето, од припремата пред операција и така натаму. И она што е важно да се нагласи, нормално дека во целосна анестезија се изведуваат, кога веќе ќе се врати во нормала и ќе заврши интервенцијата, која е постапката во однос на негата на тоа бебе? Па, се зависи повторно, значи има некои интервенции кои што, иако се тие многу-многу ретки, да можете го екстубирате дете уште во сала, претежно скоро сите деца ги екстубираме во интензивна нега, бидејќи самото движење, да речеме, од првиот спрат, кај што операцијата до петтиот спрат, најбезбедно е со машина да го качите горе и после неколку дена, све зависи од состојбата, полека-полека се пробуваме да го отстраниме од машината, комплетно да почне спонтанно да диши. Значи, пред тоа се прават енормни припреми, подготовки, има дренови, треба има пейсмейкери кои што дават ритем на срцето, така да комплексно е. Треба да дојдете да видите, мислам, вака е малку. Треба да доживеете да видите како изгледа таа. И одна што дополнително рековте, покрај што си го искомплициравте животот на позитивно, предпоставувам, или во позитивен контекст, и апаратурата, инструментите, инструментариумот сигурно е толку минимален, бидејќи имате многу мало поле на действување. Па да, тоа се специјални инструменти, тоа се буквално доста осетливи, конците што се шијат се екстремно тенки, значи се како буквално како влакно од коса се работи. Немате можност за ткивото е толку да едно не можете по 2-3 пати да шиете. Значи или еднаш како ќе осушиете тоа, тоа е тоа. И затоа треба многу внимателно, многу полека тоа се работи за да биде како што треба. Али на вистина предизвикувачки, мислам онака баш нешто што сакам да го работам понатака, па ќе видиме сега. Сигурно и последното мое прашање за денеска во Фактор здравје е сите овие дечиња кои што имале оперативен зафат или интервенција, кажавте дека најголем дел од нив имаат квалитетен живот, немаат никакви аномалии, постои ли можност нешто да се искомплицира во текот на животот? Не од самата интервенција, туку од тие мани. Не знаете како кај нас. Дали се под поголем надзор, значи, контроли? Главниот проблем што се јавува, мислам јас што го доживеав за овие 6 години бидејќи се буквално, мислам дека видов бидејќи почнав се од нула. Едно од главните причини е што ви може да имате компликации од хернија, од кило. Не разбирате да ви се деси да ви направи проблем. Може да имате проблем од слепо црево, од апендикс. Значи не од самата интервенција, туку. Значи постоперативно, после некој време да имате проблем. Значи секоја хирушка интервенција е подложна на некакви компликации. Проблемот кај срцевите мани што компликациите се животно загрозувачки. Тоа е за разлика од сите други. Значи у моментот се животно загрозувачки. И тој притисок и таа тензија што постои е, ви, значи, процентуално имате секој центар квалитетот на работа, тоа е малку контрадикторно и парадоксално, е што квалитетот го гледате во однос на морталитетот. Значи, колку имате смртни случаи, не гледате колку имате успешни случаи. По тоа гледате како работите. Значи, јас се надевам дека ние се повеќе и подобро ќе се движиме на оние граници кои што се пропишани европски стандарди и така натака од 3 до 5% во однос на бројот на операции. Бидејќи на вистина некогаш добивате деца кај што се во толку лоша состојба, какви да направите интервенцијата постоперативно, не можете да излезете од операциона сала. Значи едноставно, а морате да го оперирате. Едноставно влегувате во сала, а знаете исходот каков би бил. Така да имаме и такви ситуации. Наедноставно е да не го оперирате, нема да имате компликации, никакви, нема да имате компликации, али тоа е борба. Каде тогаш собирате позитивна енергија? Каде се празните? Па да ви кажам, мислам
Јас во детска хирургија немаме реално смртни случаи многу, бидејќи се дали самата традиција од толку години, етаблирани се техниките и така натака. Во кардиохирургија единствена од техники од областите каде што пациентот може во сала да ви почине. Да. И навистина на почеток ми беше наоѓам некаква сила, на почеток беше навистина многу тешко. Секој смртен случај е травма за целиот тим. Мислам, ние наредниот ден не оперираме. Навистина е една драматична состојба и се соживуваме со фамилиите и живеете со тие деца, пробувате да ги извадите. Едноставно, кога ќе згасне тој организам, навистина не е многу тешко после. Благодарам за вашето искуство, иако може би со нешто траурно, но сепак надежта и оно што е светлина, би рекол, е тимот кој што го имате, институцијата која што е формирана, и ви посакувам и ви стекам палци да имате што помалку, оно што го рековте, да се бројат смртни, наспроти оние живите и преживеани, и деца кои што, нели, кога ќе пораснат, ќе ве видат, ќе ве поздрават, да, и ќе ви благодарам што сте им дали живот. Фала за поддршката, не значи многу, да, на целиот тим. Ви благодарам многу, доктор Чадиковски. Фала. Поздрав и повторно да бидете дел од Фактор здравје. Благодарам. Ви благодарам за вашето внимание денеска, во кое што имавте можност да го представиме и да уживате со научен соработник, кој што е доктор на медицински науки Владимир Чадиковски, специјалист по детска хирургија и воедно субспециалист по детска кардиохирургија. Тука ви благодарам за вашата поддршка и внимание и поздрав до утре со новото продолжение од Фактор здравје. Пријатно.